ова не е камп, ова е нови Шатинда, која што има за цел да го обележи овој простор, имајќи во предвид дека за попладне од 18 часот е најавен голем граѓански протест пред Собранието на Република Македонија во име на 85 граѓански организации, уредно најавен протест во законскиот рок од 48 часа пред одржување на протестот, но имајќи во предвид дека ние претходно имавме ситуации на уредно најавени протести на локации на кои што подоцна не бевме во можност да го изразиме своето уставно гарантирано право на слободно изразување, па одлучивме да дојдеме тука малку порано, се со цел да побараме и од Министерството за внатрешни работи и од сите институции да гарантира дека просторот ќе биде обезбеден и возможен за изразување на мирен јавен протест кој што е одамна најавен. Гледаме, разговаравте и со полицијата, што велат? Полицијата ги постави истите прашања кои што ги поставивте и вие, имавме коректен разговор, ја прими информацијата и ветија дека просторот во 18 часот ќе биде обезбеден за оние кои што го пријави протестот, а тоа се 85 граѓански организации. А очекувате ли повторно да биде узурпиран овој простор? Не би сакал да коментирам, ниту да очекувам. Очекувам да не биде узурпиран, меѓутоа поучени од претходните искуства, одлучивме малку да реагираме превентивно.